Пророштво за Дамаск. Ете, Дамаск ќе прекрати да биде град и ќе стане куп урнатини. Неговите градчиња напуштени довека ќе бидат пасиште за стадата, ќе лежат во нив и никој не ќе ги тера. Ефрем ќе ги изгуби тврдините, а Дамаск царството. На остатокот на Сирија ќе му се случи што и на славата на Израелевите синови. Слово е на Господ над воинствата. Во оној ден ќе се смали Јакововата слава, ќе ослаби дебелината на неговото тело. Ќе биде како жетвар која го фаќа житото, а раката му го жние класието. Како кога се собираат класови во Рефаимската долина, ќе останат само побироците, или како кога се тресе маслинката, 2-3 маслинки сосем на врвот, 4 или 5 на гранките на дрвото. Слово е на Господа, на Израелевиот Бог. Во оној ден човекот ќе погледне на својот Создател и ќе ги втренчи очите кон Израелевиот светец. Неќе го гледа веќе жртвеникот делото на своите раце, неќе го гледа веќе оној што неговите прсти го направија, а шерите и сончевите столбови. Во оној ден твоите градови ќе бидат напуштени како што беа напуштени хивејските и аморејските, кога ги оставија пред израелците, и ќе запустат зашто го заборави Бога на своето спасение и не ја спомна стената на својата сила. Затоа садиш пријатни билки и пресадуваш тугински подници. Тие прерастуваат во денот кога ги посадуваш, а наутро расцветуваат твоите подници. Но жетвата пропаѓа во ден на неволја, во ден на неизлечива тага. Ах, шум на многобројни народи, шумат како што шуми морето, шум на народи што шумат како што шумат големите води. Шумат народите како што шумат силните води, но кога тој ќе им се закани, бегаат далеку, развевани ни скорите како плева на ветер, како правот во вијор. Ете, навечер страв, пред разденување веќе го нема. Тоа е судбината на оние кои не пленуваат и коп на оние што не ограбуваат.